Во ек на дебатата за почитувањето или непочитувањето на државното знаме, која доаѓа по потекот на бугарскиот председател Радев и фотографијата со Силјановска без македонско знаме, среде Скопје констатираме следната состојба. Македонското државно знаме со години не е поставено на голем број министерства среда главниот град и покре тоа што тоа е обврска од законот за употреба на знамето. Знамето на Република Македонија е постојано истакнато на објектите во кои се сместени функционерите, кои раководат со министерствата во владата на Република Македонија. Ова е Министерството за труд и социјална политика. Тука јарболите се празни. И покрај обврската, со години тука државно знаме нема. Во зградата на Нова Македонија се сместени 9 врвни државни институции, меѓу кои Министерството за образование, Министерството за администрација, тоа за локална самоуправа, како и Државната изборна комисија и органи на Министерството за култура. Тука македонското знаме не е истакнато на местото предвидено за тоа. На врвот на високата зграда има друг проблем. Таму некогаш беше истакнато знамето. Сега ова е сликата. Само понижување среде Скопје, но е еклатантно кршење на законот за знаме. Со парична казна до 300.000 денари ќе се казни за прекршок правно лице кое употребува оштетени или со својот изглед неподобни за употреба грб и знаме на Република Македонија. Целосно уништено и македонското знаме поставено на врвот на зградата на МТВ, каде што се сместени огромен број државни органи, уништено и знамето пред Државниот завод за статистика, како и пред Управниот суд. По овие слики на потекс институциите. Одиме понатаму. Македонското знаме го нема ни пред новата зграда на Министерството за транспорт и врски. Државниот симбол тука го нема, но од продавничките во истата зграда можете да си купите капи и чорапи. Ова пак е нашето и знамето неју, поставени на Министерството за култура. Македонското знаме го нема ни пред други важни државни и национални објекти. Ова е зградата на МАНУ, додека трае политичката дебата дали ни е потребна нова, овој пат албанска академија. На македонската ни трага ни глас од нашето знаме. Јарболи предвидени за тоа има, желба да се постави државното знаме нема. Македонско знаме нема ни пред новата и старата зграда на Кривичниот суд, го нема ни пред повеќе други национални установи, како на пример театарот. Како ќе реагираат институциите на очигледното кршење на законот за употреба на државното знаме и како ќе реагираат на очигледното сквернавање на македонското знаме, ќе биде добар индикатор дали во иднина ќе продолжиме да глумиме загриженост за нашето знаме или нешто суштински ќе се промени.